Откако ВМРО-ДПМНЕ го превзеде раководството во некои општини, на нив добро не им се случува. Сѐ што досега е направено не е во интерес на граѓаните, изјави премиерот Ковачевски. Гледаме дека во сите градови каде што власта ја освои ВМРО-ДПМНЕ, после првичното сликање по скапи хотели, каде што беа промовирани реализацијата на проекти оставени од градоначалниците, доминантно претходно од Социјалдемократскиот сојуз и од ДУИ, веќе дека нема ни сликање ни по хотели, нема сликање ни по црвени килими, затоа зашто не постојат нови проекти. На ова, денеска интервентно реагираа од неколку општини од источниот регион, каде власта е во рацете на ВМРО-ДПМНЕ. Работењето на градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ се гледа на дело, се гледа на терен. Она што е сработено во последните неколку месеци е навистина препознаено и од граѓаните и се гледа по бројките, по извештаите и се гледа на терен. Ги демантирам овие изјави, затоа што навистина самите анкети, самите бројки за поддршката која што ја добиваат локалните функционери, го докажува она што го јас говорам. Очигледна е паниката помеѓу СДС, бидејќи гледаат и самите дека градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ работат по полна пареја и ги реализираат проектите кои што ги имаат ветено на граѓаните. Така да, факт е дека сето тоа што го кажуваат СДС е всушност само една паника и знаат дека доколку утре има избори, тие ќе ги загубат изборите. Освен јавни препукувања, од општините тврдат дека има и опструкции кон нив од централната власт. Еве, ние во Пехчево како мала општина имаме неколку проекти и сме во очекување на уште проекти кои се заглавени во институциите, а на жалост премиерот, институциите не дошле до тука да видат со какви проблеми ние се справуваме. Овие, најблаго речено, недоразбирања ништо добро не им носат ниту на општините, ниту на граѓаните, кои очигледно ќе бидат жртва на политички интереси. Во кои мерки и во кои сфери, за сега е неизвестно, но ваквата состојба воопшто не е перспективна за никого.